Новите здравствени мерки на Комисијата за здравство доведоа до моментален прекин во некои спортски првенства. Првата футсал лига на Македонија во овој викенд на програмата ги имаше надпреварите од 20-тото коло во кое тимот на Стиво требаше да гостува на Кеги Моби, а Мала Ајакс ке играше со екипата на Арбен Байрами. Дерби на колото и борба за водечката позиција требаше да се одржи во Скопје помеѓу екипите на Шкупи и на проект ЦИКО. Сето ова е одложено се до нова дополнителна информација за тоа кога и како ќе продолжи фудбал првенството на Македонија. Исто така фудбал нема да се одигра ниту на зелените терени на третолигашките екипи кои требаше да ги одиграат надпреварите од 17-тото коло. Поради обавезните ПЦР тестови, овој викенд фудбал ќе има само во првата и во двете втори лиги на Македонија, каде што овие тестови беа финансирани од страна на Фудбалската федерација на Македонија.